Во Северна Македонија и подалеку, сега, повеќе од било кога, ни потребно ни е силно, искрено лидерство за борба против корупцијата и промовирање на доброто управување. Потребна е голема промена во политичката волја. Напредокот во антикорупцијата не е доволно напреднат во Северна Македонија и во Западен Балкан. Секој од нас кој што е тука денес присутен мора да биде дел од промената на истото.